Вложувањата во здравството, кои во изминатиов период ги направи владата предводена од СДСМ, овозможија успешно да се справиме со најголемата здравствена криза во последните децении, која е предизвикана од вирусот ковид-19. Ова денес го истакнаа на пресконференција од локалниот партиски огранок. Вработените во здравството, кои се во првите борбени редови во битката со ковид-19, ќе добијат награда од 20% од основната плата за два месеци. Во изминатите три години, околу 5000 здравствени работници и технички персонал беше вработен во јавноздравствените установи, а беа одобрени и повеќе од 1000 специјализации и субспецијализации. Во периодот од 2018 до февруари 2020, четири пати беа зголемени платите во здравството.